Добре на сите, благодарам, што присутствувате на оваа тема. Моето име е Кристијан Трајчев и аз на денешната дебата ќе имам улогата на модератор на темата легализација на марихуаната. Ова е тема која е актуелна многу одама и од секогаш поставува размислувања за тоа дали со легализирањето на марихуаната таа ќе ни помогне во нашите животи или пак ќе придонесе со негативно влијание. И токму целта на денешната дебата е да се дознаат добрите и лошите страни на марихуаната, да се извлечат што повеќе информации и ставови кои ги застапуваат моите колеги, кои сметам дека имаат доста добри аргументи на оваа тема, а со самото тоа и да не стане што поясно. На денешната дебата имаме два тима, афирмативци и негативци. Афирмативците ја застапуваат позитивната страна, а негативците негативната. Од мојата десна страна е тимот на афирмативците, а тоа се Диана Делиджакова, Маринела Стоановска и Христина Груевска. Додека пак во тимот на негативците се Рената Данева, Марија Петкова и Ивана Аврамовска. Тимата на афирмативците тврдат дека треба целосно да се легализира марихуаната, сметајќи дека марихуаната дава позитивни резултати. Додека тимата негативци се против ова, сметајќи дека марихуаната представува штета. Најпрво ќе започнеме со тимот на афирмативците. Диана Делиджакова ќе го каже во ведниот дел. Диана, повели. Добар ден и од мене. Најпрво сакам да се заблагодарам и да ви посакам добре дојдовте на сите присутни. Јас сум Делиджакова Диана и сум во тимот на афирмативците заедно со Маринела Стојановска и Христина Груевска. Ние ќе ја браниме тезата за легализација на марихуана. Марихуаната е двополно грмушесто растение кое ги вклучува лисијата, цветните делови, стеблото и семето на индискиот кон. Тоа е поделен на три вида: канабис сатива или обичниот конок, канабис индика и канабис рудералис. Дрогата ја содржи психоактивната хемиска материја делта 9 тетрахидроканабинол или ТХЦ. Марихуаната се пуши или џвака после преработката на самото растение заради причинување на халциогени ефекти или ефекти на возбудување. Активната состојка, позната како ТХЦ, е концентрирана во горните цветни делови на индискиот кон. Во февруари во 2016 година се легализираше марихуаната во Република Македонија за медицински цели, со што таа стана 14 држава во Европа која ја легализираше марихуаната. Министерството за здравство заедно со стручната јавност и Агенцијата за лекови и медицински средства на Република Македонија изготвија предлог закон за дополнување и изменување на Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанции во насока на легална и контролирана употреба на производите од канабис во Република Македонија. Како аргументи за легализација на марихуаната би ги навела? Канабисот има над 400 фитокомпоненти, од кои најмалку 60 се канабиноиди, како и терпени флавоноиди, фитостероли, омега-масни киселини како омега-3, 6 и 9, содржи и аминокиселини, азотни соединенија, гликозиди, витамини А, B1, B2, B6, C, D и E, како фолна киселина, пигменти и алфани соединенија. Во современата медицина, конопот со своето дејство на трансфункциогениот канабинол најде примена во лекувањето и облажувањето на ефектите на сида, канцер, епилепсија и многу други видови болести за кои се уште медицината нема решение. Во многу поразвиени држави, за разлика од Република Македонија, не е целосно легализирана марихуаната, а тоа е позитивно за нашата држава, бидејќи многу странски пари би влегле во буџетот на Република Македонија. Се извинувам, имаме прашање од темата негативците. Рената, повеќе. Според вас, какво е вашето мислење за легализација на марихуаната, односно што е подобро да се внесат повеќе пари во државата за да се остари посекуваниот буџет или е поважно здравјето на вашите граѓани? Секако дека за државата е битно да се зголеми буџетот за Република Македонија, но што се однесува до здравјето на граѓаните, тоа е заштитено со закон во Република Македонија, но како и што не поведов, во 2016 година се легализираше марихуаната токму заради медицинските цели. Со самата легализација на марихуаната во Република Македонија ќе бидат утврдени продажните места и ќе бидат определени потрошувачите, после кои ќе се намали и криминалот во државата. Од индискиот конок може да се произведат над 50.000 комерцијални производи како храна, облека, обувки, лекови, масла, козметика, гориво, градежни материјали и слично. Конокот абсорбира 4 пати повеќе јаглероден диоксид во споредба со шумите. Една фармацевска фирма која го произведува Epidolex, т.е. лекот кој помага во лечењето на
Редките облици на детска епилепсия ги истражува потенциалните ефекти на CBD на синдромот Дравер. Тоа е редок пример на епилепсия кој се појавува во првата година од животот на децата и предизвикува опасни напади. Резултатите од истражувањето покажа позитивни ефекти на лекот кај овој вид на епилепсија, со што се покажа лековитоста на конот. Ви благодарам. Дијана, ти благодарам. Сега имаме издавање од темот на негативците. Рената Повелик. Добродојдовте на нашата дебата, каде што најпрво би сакала да се представам. Јас сум Рената Танева и сум од темот на негативците заедно со Марија Петкова и Ивана Ибрамовска. Мојот тем ја брани тезата за негативни ефекти од марихуаната. Дебатите за тоа дали треба да се легализира марихуаната за медицински цели се актуелни широк светот. Главниот контрааргумент од нашата група е тоа што марихуаната предизвикува зависност која може да се претвори во зависност од други дроги, а законот треба да го заштити здравјето на вашите граѓани. Се извинувам, имам прашање од темот на афирмативците. Марина Лапови. Ви благодарам. Велите дека марихуаната предизвикува зависност, но што мислите дали никотинот и кофеинот предизвикуваат зависност? Јас секако дека велам да, затоа што се што се конзумира во големи количини предизвикува зависност, но сепак тврдам дека последиците од кофеинот и оние последици на марихуаната не се ниту приближно исти, затоа што оние кои што се обидуваат да се излечат од зависност, успеваат само половина од нив и тоа со појавата на депресија и анксиозност. Секој од нас во одреден момент сме се заинтересирале за дрогата. Сите знаеме дека таа е опасна, забранета и нечина. Поради тоа што таа е забранета, нас направи любопитни каков ефект ќе има, откако ќе ја примиме. Има различни ставови за марихуаната, како действува, во зависност од тоа колку ви количини се внесуваат. Всушност, може да најдете многу примери за ова во реалниот живот, каде што многу луѓе стануваат зависни од марихуаната, меѓу кои спаѓаат и 3-годишно дете кое што инјектира дрога и 8-годишно дете кое што дува лепак. Во американската држава Колорадо, по одлуката за легализација на марихуаната, се повеќе луѓе не може да одредат колку е таа добра, бидејќи таа се појавува во храната. Именно овој проблем настанува по самата одлука за легализација на марихуаната во Колорадо. Како прв аргумент, би сакала да кажам дека 10% од сите корисници на марихуана стануваат зависници од неа во првите 4 години од самото започување. И како што напоменав, оние кои што се обидуваат да се излечат од зависност, успеваат само половина од нив со појава на депресија и анксиозност. Дипломиран доктор по медицина на Стенфорд укажува дека оно за што треба да се грижите за марихуаната е способноста да направи да се чувствувате хај. Канабисот има различни психолошки и физиолошки ефекти врз вашето тело. Пушењето треба за време на бременост го зголемува ризикот за раѓање од нездраво бебе, а долготрајната употреба го зголемува заболувањето од рак, од бронхитис и срцев удар. По списанието хумана репродукција, докторот Алан Пейс укажува дека оние кои што пушат трава мора да престанат да го прават тоа доколку сакаат да станат родители и тоа најмалку 3 месеци предходно. Се проценува дека помеѓу 15 и 70 грама THC субстанција која што се наоѓа во марихуаната може да има смртен исход кај човекот. Тоа е значително голема количина за едно лице. Накратко, сакам да кажеме дека малолетните корисници на дрога немаат соодветна здравствена заштита, односно немаат пристап до лекување од зависност и третман на малолетните зависници од дроги. Ова го покажува истражувањето на невладената организација ХОПС. Би сакала да го спомена примерот за 12-годишно дете, кое што неговите родители забележале промена во неговото однесување на своето дете и било потврдено присуство на психотропни субстанции во крвта и добили признание од своето дете дека тоа почнало со користење на марихуана, а потоа на кокаин и синтетска дрога. Но после ова сознание, тие се соочили со вистината дека никој во Република Македонија не ги прифаќа
и лекува овие деца. Ви благодарам. Рената, ти благодарам. Сега имаме излагање од тимот на афирмативците. Маринела Повели. Ви благодарам, колега. Добар ден и од мене. Јас ке се надобразам на мојот тим дека канабис сативата или марихуаната, како што е позната помеѓу народот, растенија чии лековите свойства биле познати уште многу одамно. А научните истражувања го докажаа тоа уште во 1974 година. Имано тоа го направили истражувачите на Medical College, кои се спонзорирани од Националниот институт за здравје, со цел да докажат дека марихуаната го оштетува имунолошкиот систем, но наместо тоа тие заклучиле дека марихуаната, односно THC состојката, го забавува растот на три вида карцином. Карцином на бели дробови, на дојката и вирусното леукемија. Исто така, марихуаната може да го подобри апетитот и да го спречи намалувањето на телесната тежина кај луѓето болни од СИДА. Исто така да го намали гадењето и повраќањето кои се причините од третманите на хемотерапија и радиација. Многобројните светски истражувања доведе до заклучок дека легализацијата на марихуаната дава позитивни резултати. Човекот има за право да прави што сака, се додека не му се наруши истото право на другиот. Не треба да се наруши ничија слобода и сметам дека легализацијата на марихуаната ќе биде корисна од две причини. Се извинувам, имам прашање од темата негативците. Ивана Повели. Благодарам, Кристијан. Извинете, колешке, дали може би да ми кажете за несреќите кои што се случуваат поради конзумирањето на дрог? Да, ние не го споруваме тоа, но кокаина се казнува за над неколку промили алкохол во крвта при вознењето, може да се воведат санкции и казни за марихуаната. Како што напоменав, марихуаната е корисна од две причини. Прво, марихуаната се пуши во вид на цигара и не создава никаква зависност, бидејќи не е од оние потешки дроги кои се користат. Направена е една споредба помеѓу пушењето на цигарите и пушењето на канабисот. Докажено дека активните состојки на канабисот не може да предизвикат зависност за разлика од никотинот кој предизвикува зависност и исто така канабисот не предизвикува насилство, напротив луѓето кои користат канабис не се агресивни луѓе, туку смирени луѓе. Тргнувајќи од лошото, кон помалку лошото, ако дозволиме нешто што е лошо, а тоа е тутунот, мора да дозволиме нешто што е помалку лошо, а тоа е марихуаната. И алкохолот како цигарите легално се продава во неограничени количини. Достапно е за сите и покрај тоа што е заборен за продажба на лица помали 18 години. Но тука има голем предизвик од младата популација, дека забрането да овоше е секогаш е посладко. Како второ, немам никаква информација дека некој почине од канабис, бидејќи за да почине од канабис треба да испуши 6,18,5 килограми за 15 минути, што е невозможно, додека никотинот може да доведе до смртен случај, а ние зборуваме за билка од која ниту еден човек не починал. Например, можеме да земеме на земеделска аптека која има доста опасни препарати, билки и отрови, с кои се достапни и може да ги купат дури малите деца, со кои за жал се убиваат животните по улиците, па дури и луѓето. Исто така можеме да ја земеме за пример државата Холандија, каде е легализирана марихуаната, која има приходи од марихуаната, а нема порас на наркоманијата. Со самото легализирање на марихуаната ние ќе имаме и контрола на надлегалниот пазар. Ви благодарам. Маринела, ти благодарам. Сега имам излагање од темот на негативците. Марија Повели. Благодарам. Добар ден и од мене. Јас сум останата на негативците и ќе зборувам за негативното влијание за легализација на марихуаната и како влијание има марихуаната во животот кај луѓето. Значи, марихуаната предизвикува психолошка и телесна зависност, како и депресија кај народот и создава психички пореметувања во организмот. Кај човекот делува врз белите дробови, предизвикува дневна кашлица и потешкоти во дишење. Марихуаната ја оштетува ДНК молекулата кај човекот, ги уништува мозочните клетки и кај луѓето може да вклучи збрканост, наводи на беспокојство, како и страх и губење на самоконтрола. Се извинувам, имаме прашање од темот на афирмативците. Маринела Повели. Дали сте се запрашали колку е потешко консумирањето на алкохолот и никотинот и како тие влијат врз мозочните клетки? Значи, прекомерното користење на марихуаната и никотинот доведува до разни болести во организмот. Прекомерното користење на алкохолот ги уништува мозочните клетки и ускорува работата на срцето и може да доведе до болест на цироза на црниот дроб. А прекомерното користење на никотинот ги оштетува белите дробови и имаат проблеми со дишењето. Со користењето марихуана се влошува меморијата кај луѓето, размислувањето, разбирањето, како и говорот и времето на реакција. Марихуаната постои во лековите и затоа тие не треба да се конзумираат во преголема количина. За сето ова наведено можам да дадам и пример, каде две момчиња од Германија на возраст 23 и 28 годишна возраст
без никаква друга дрога, освен марихуана и без предходни здравствени проблеми, починале от абнормален сърцев ритъм, односно аритмия. Изтражувачите заключили дека момчинята починале от поради кардиоваскуларни компликации, предизвикани от пушене канабис. Иако извещат предизвикал няколко неприятни ситуации, иако марихуаната била причината за смърт, все пак доказите за негативното влияние за пушенията на канабис върху работата на сърцето са все по-чести. Ви благодарам. Мария, ти благодарам. Сега имаме заключък от имот на фирматевците. Христина Повели. Добър ден, најпрво јас ќе се надобрзам на мојот тим со цел да ги согледаме позитивните страни од легализацијата на марихуаната. Кај нас во Република Македонија, согласно Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанции, е регулирана употребата на канабисот во медицински цели и дозволено е одгледување на канабис во медицински и научни цели. Согласно условите утврдени во истиот закон, дозволено е производство, промет, поседување и употреба на канабис, канабис смола, екстракт и тинктура од канабис. Одгледувањето согласно законот кај нас е дозволено само на одредени правни лица, кои што имаат одобрение за одгледување на истиот од страна на Министерството за здравство, со претходно добиена согласност од владата на Република Македонија. Сметам дека би требало да се направат измени во истиот закон со цел да се дозволи одгледување на канабис од страна на физички лица во свои домашни погодни услови за таа билка, со што со цел да ја применуваат терапијата, со што би ја облажиле, па дури и целосно излечиле диагностицираната болест, што значи кога на лицето ќе му биде диагностицирана болест, исто како и кај правните лица, со претходно дадена согласност, лицето во домашни услови само да ја одгледува билката со цел да ја применува терапијата. Така ќе им биде подостапен лекот, ќе биде поевтино и нема да плаќаат премногу како што е случај денес за маслото од канабис кој што е премногу скапо, граѓаните потребно е да издвојуваат премногу пари. Со самата дозвола на одгледувањето на канабис во своји услови ќе се намали криминалот, односно нелегалниот влез на канабисот од странство, ќе се спречат компаниите нелегално да прават пари во овој бизнес, односно само да ги задоволуваат своите собствени интереси. Во склоп на ова би го споменала случајот на скопјанецот Филип Достовски, кој на 15 годишна возраст му бил диагностициран рак. Тој го излечил ракот со конвенционални методи, но ракот кај него повторно се појавил. Тој почнал со употреба на маслото од канабис, каде што ракот целосно исчезнал. Откако го излекувал, Филип почнал да им помага на други заболени од рак, но во неговата работа тој не идувал на пречки и проблеми со законот. На крај можеме да заклучиме дека кога ќе го споменеме канабисот, дека станува збор за билка со многу лековити својства, а не за билка која наштетува на човековиот организам. Иако луѓето знаат само да ги гледаат негативните страни и според истите да донесуваат мислења, одлуки и заклучоци, тие треба да знаат дека и употребата на било која билка во преку дозволените мерки може да биде штетна. Затоа, кога би ги погледнале позитивните страни кои се многу бројни, ќе знаеме дека доколку канабисот се употребува во определена форма и во определена количина, не може да предизвика никаква предозираност, ниту пак да доведе до смртен случај. Бидејќи знаеме дека канабисот ја намалува нервозата кај луѓето, се јавува и како лек во форма на масло, кај разни видови на болести, како што се канцерот, ХИВ, аутизм, епилепсија и друго, направени се и истражувања кај лица кои што им е диагностицирана ваква болест и кај 70% од испитаниците е забележано подобрување на состојбата. Со самата легализација на канабисот, многу странски пари би влегле во државата, со што би се полнил буџетот на Република Македонија, ќе се намали криминалот и увезувањето на истиот од странство по нелегален пат, ќе се спречи црниот пазар, односно илегалното препродавање на канабисот. Благодарам. Христина, ти благодарам. И за крај имаме заклучок и од имот на афирмативците. На негативците се извинувам. Ивана Повели. Здраво на сите. Јас и моите колеги од мојот тим на негативци правиме мало истражување за легализацијата на марихуаната во Република Македонија.
Дојдовме до заклучок дека легализирањето на марихуаната може да доведе до помалку смртни случаи на опиодни болести. Студиите покажуваат дека марихуаната може ефективно да ја третира хроничната болка, за која често се користат опиоди. Но за разлика од опиодите, марихуаната може да предизвика и смртоносно предозирање. За сега немаме документирани смртни случаи од предозирање на марихуана, но сепак тоа не значи дека садот е безопасен. Со легализацијата на марихуаната има ризик од злоупотреба на зависност. Многу корисници на марихуаната сметаат дека тоа што го прават нема да им наштети и тие паѓаат во навика за постојано користење. Со легализацијата и почнувањето на користење на марихуана може да ги натера луѓето да пробаат и други поопасни лекови, како што се кокаинот и хероинот. Иако канабисот може да има некои медицински користи во строго контролирани околности, пушењето или џвакањето на просторни полачи едноставно не е добро за вас. Тоа е лошо за вашиот мозок, за белите дробови, како и за вашето срце. Како што каже и колешката, и покрај тоа што некој ќе убедат дека тревата е безопасна, по безопасна од цигарите и алкохолот, со пушењето на трева си играте руски рулет со вашето здраве. Иако за марихуаната не е докажано дека може да предизвика телесна зависност, па и ако се прекине со незино користење, не се јавуваат никакви симптоми на телесна посвета, таа може да предизвика и психолошка зависност со постојано долго користење. Канабисот е многу зависен, а запирањето на употребата на марихуаната може да доведе до симптоми на депресија, агресивност, повлекување, вознемиреност и раздражливост. Заради тоа, ако се легализира марихуаната, постои опасност дека повеќе луѓе ќе го користат, вклучувајќи ги младите, и повеќе луѓе ќе станат зависници. Легализирањето нема да ги запре бандите на дрога, туку само ќе ги зголеми профитите. Употребата на лесни лекови води до употреба на те потешки лекови. Експертите тврдат дека тревата како лек за потата потенцијално ги поведува корисниците на посериозна злоупотреба на субстанции. Тешкото користење на марихуана може да доведе до хронично заболување на белите дробови и тука е вклучен и ризикот од канцер. За разлика од пушачите на цигари, они што пушат канабис се повеќе на удар и тоа го докажаа новите истражувања. Една од студиите покажуваат дека ризикот за заболување на рак на белите дробови, кај оние што пушеле по еден джоинт на ден, е поголем од оние кои пушеле по 20 цигари на ден. Всушност, проблемот е тоа што пушачите на канабис повлекуваат подлабоко од пушачите на цигари и подолго го задржуваат димот во градите. И на тој начин во организмот и во белите дробови се задржува повеќе јаглерод диоксид. Требата повеќе ја пушат за да бидат моли, исто како алкохолот и цигарите. Единствениот одговор е сите ќе умрат, па и јас. Сите пушат, зошто да не и јас. Зошто да не сум главна фаца и да ми биде се забавно. Но тоа за мене се луѓе со слаба психа кои лесно пропаѓаат под туѓо влијание. Да се биде главна фаца е едно, а да се стане корисник на марихуана е друго. Не сме ни свесни дека тоа може да предизвика проблеми со меморијата, забрзано чукање на срцето и проблеми со крвниот притисок. Тука се јавува и кашлицата, потешкоти и во дишањето, како и зависност. Сметам дека марихуаната не треба да се легализира, освен во медицински цели, кога навистина е потребно и строго да се запре употребата на марихуана, за да избегнеме катастрофи со кои често се среќаваме. Ви благодарам. Ви благодарам на сите. На крај, сакам да дадам овој заклучок за двете страни. Тимот на афирматриците зборува и ја браниа тезата за тоа дека марихуаната е позитивен лек, кој се употребува за лечење на епилепсија и за лечење на рак со масото од канабис, дека нема штетно влијание и дека не може да доведе до смртен случај. Понатаму истакнаа дека го подобрува апетитот, помага во третмани со хемотерапија и радиација. Исто така, фирмативците сметаат дека со самото легализирање ќе се намали криминалот во државата, а луѓето ќе бидат побезбедни, со што ќе има контрола на црниот пазар. Тимот на негативците истакна дека оние кои често ја користат марихуаната стануваат зависни, го нарушува апетитот и најчесто доаѓа до депресија. При користењето на марихуаната се нарушува центарот за глад, се појавуваат исто така и потешкоти во дишењето. Сметаат дека користењето на марихуаната доведува до процес на збрканост и неспокојство, доаѓа до слаба меморија и говор. Еден од побитните фактори во тимот на негативците беше што користењето доведува до процес и на психичко преметување.
Според тимот на негативците, марихуаната е крайно штетна и непрепорачива. И со самото користење и земање на марихуаната си играме руски ролица на нашите животи. Тоа беше се. Ви благодарам за присутството на оваа битна дебата. Се надам дека и во Ирина ќе имаме уште вакви битни дебати. Ви благодарам.